И здраво, дечки, како сте? Добро дојдовте во моето ново видео. Денеска, дечки, снимаме нешто што ќе ми го уништи денот, ама ќе го снимаме заради вас, заради тоа што вас ви е интересно, така да ќе го снимаме. Не се чудете зошто сум вака, сега станав од спиење. Да, малку 11 часот и 30 минути, ама да, тогаш станувам, ама затоа станувам малку подолго навечер и едитирам видеа за вас, али нема везе тоа. Дечки, денеска снимаме... Тун, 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 тун. Што снимаме? Ја му го контролирам денот и сакам да му го уништам. Точно. Јана ми го уништува денот. Наслов на видеото: Јана ми го уништува денот. Така да, без многу долговлекување, што треба да се направи? Ставите лајк, ставите субскрајб, пишете коментар, кој ќе завршиме дали бев добра или дали бев добра во Или дали требаше повеќе да му уништиш? Дали требаше повеќе да го малтретирам. Добро, дечки, слушнавте, ставите лајк, ставите субскрајб. Уште многу малку до 1000, не знам колку е тоа многу малку, околу 50-тина субскрајбери, али многу малку до 1000, така да стигнеме што побрзо до 1000. И тоа е тоа. А сега првото прашање за денеска на Јана: дали да облечам мајца или да останам вака како што спиев? Ај, нека да облечем блуза. Тоа е тоа. Мислам дека можеме да си облечеме мајца. Така да. Супер. Јана, како за почеток, добро работи, добро, добри наредби дават. Јана, зошто се одлучи ова? Мене ме нервират вака гол. Не е дека на друго. Онда ја ќе си го уништам. Срамота е на видео вака да сум. Така да, фала што ми даде да облечам мајца. Епа, окей, дечки. Треба да се облечеме. Време да избираме помеѓу овие две маички. Јано, бирај. Која да ја земеме? Јано избра ова. А ти? Значи, која ќе избереш ти? Треба да ја вратиме. Значи, ова маичка облакаме, така да, дечки, се гледаме откако ќе се облечам со ново прашање за Јана, така да, дечки, ја се облечам и продолжуваме со видеото. Епа, дечки, ја сум се пресоблеков и спремен сум за денот. А вас, фала ви што го гледавте ова видео. Јана добро мислам дека ми го исконтролира денот. Ако ви се допадна, ставете лајк, ако не, ставете дислајк. Тоа е се, поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео. Сакам да заврши денот побрзо, пошто знам дека Јана ќе ми го уништит. А сега, главно прашање, дечки, 11 сат, скоро 12, каков 11 е него сатот. И време е за јадење. Јас сум гладен, морам да јадам. Така да, Јано, кажи ми, дали јадиме јајцено око или нудли? Ај, денеска, после ручеков, одиме со лошо. Уклучувам лош мод, овде ми е копчето. Ама види, вака размислувај. Од ручекот ти ќе јадиш. Па знам. Според тоа гласај. Затоа викам нудли. Тоа, дечки, тоа е тоа. Нудли. Мислам, јајце немаше да биде лошо, али нудли е уште подобро. Така да, дома немаме нудли. Одиме да купиме нудли и се враќаме да си се најадиме и продолжуваме со денот. Тоа е тоа. Ама Јана, мислам, за сега е добра. Добро ми го контролира денот. Од сега, од сега го активирам. Што ќе се дешават? После, а имат прашување што да ставиш во нудлите? А? Па логично, тоа те морам да те прашам, нели ти ми го контролираш денот? Што ќе направиш? Мод за лоша Јана. Тет. Тоа е тоа, дечки. Денеска сме готови, али нема везе. Одиме да си се најадиме, гладен сум, било што ќе јадам, пошто гладен сум, немам јадено ништо. Тоа е тоа, дечки. Одиме да купиме нудли, се враќаме кога ќе ги купам и продолжуваме со снимање. Да, дечки, спремни да излеземе, али следува едно важно прашање за Јана. Кои влечки? А, скинати ве те молам. Скинати ве те молам. Го уклучив модот. Тоа е тоа, дечки. Одиме со скинати влечки. Купиме јадење. А, надвор сонце печит. Али нема везе. Одиме. Мачињата се тука. Гладни. Тие после со наред да го купиме моето јадење. И се враќаме одма да им даеме нив. Побитни сме ние. И да јадиме. Така да, дечки, внатре во продавницата знаете дека нема смееме да снимаме. Е, малово. И се враќаме после откако ќе си купиме и одиме на јадење. Па, дечки, зедовме нудли. И да, спремни одиме дома да си ги спремиме и тоа е тоа да јадиме. Јана, дали си спремна? Да. Ја од 7 го чекам. Тоа е тоа, дечки, одиме дома, почнуваме. Па, дечки, ги ставивме нудлите да се варат. Одвај чекам да јадам, пошто сум гладен. Немам ништо јадено досега, пошто нормално досега спијав. Јано нама си купи чипс. На здравје, Јано. Фала. А јас си купив едно чоколадо, ама требат Јана да ја прашаме дали смеам да си ги земам. Смееш ако ми даеш малку мене. Гледате, дечки, какви услови? Дали ова е фер, дечки? Фер. Дали ова е фер? Да делам. Глеј, глеј, глеј. Сега ќе го отворит и ќе си земит малку. Глеј коцкава е ова, коцкаво е чоколадцето. Па не е важно тоа. Што е вкус? Ај, глупци. Зема и не хејтај. Дечки, ќе ми земит малку чоколадо, бре. Погоди. О, колку зедов еден гриб. Дечки, ми зеда чоколадо. Сега смеам да јадам? Да. Дечки, се гледаме откако ќе се најадам чоколадо и јадиме нудли. И дечки, конечно, тоа е тоа, јадењето е готово. Моите нудли, од Јано нудлите јадиме на работната маса, во мојата соба. Јано, дали си среќна? Пресреќна. Гладна си? Ух, многу. Дали сме спремни да јадиме? Да. Не. Не, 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 не. Треба да ја прашам едно важно прашање. Дали да ставам чили во нудлите? Да. Обично во нудлите ја не ставам чили. Да. Така да. Тоа е едно паковче. Океј, дечки, мислам дека можеме да ја поставиме камерата овде негде. Да не снима, уствари, чекајте вака. Дечки, цело А кај имаш ножички? А, се ќе лесно. Цело паковче чили. Ајде. Ево го. Уху. Сега ми е жал малце за тебе. Си го уништувам јадењето. Извај малце со прст. Извај малце со прст, жал ми е. Леле. Ете, доста за мене. Леле, дечки. Глеј колку стои. Е, па Јано. Се шалам, дечки, овој појче. Е, топ. Оф, дечки, јас си се најадиме. Конечно, после долго време. Мислам, долго време, после... За мене долго време, ама после долго време чекање да си се најадиме. Дечки, Ај, не се мора да толку. следи, тешко е. Јас со две паковки имам јадено, па ништо, не се толку. Ај се. Дечки, се гледаме откако ќе се најадиме. Па тоа е тоа. Со ново прашање за Јана која ќе имам, за одлуки за денот, ќе треба да ја прашаме. Така да, супер, Јана ми го контролира денот. Се надевам дека вие зад екраните таму уживате и си се смеете во ова видео. Стајте лајк, стајте сабскрајб, одиме јако до 1000 сабскрајбери. Добро, дечки, се гледаме после откако ќе се најадиме. Е, па, дечки, да, се најадовме. И сега следи едно друго прашање за Јана, мислам, се наредно прашање за Јана, а тоа е, Јано, дали да снимам едно TikTok видео или да си одмарам денеска? Да снимаме. Сепак ќе снимаме. Следете ме на TikTok, УФКико, и на Instagram, ufkiko.jt, и следете ја Јана на Instagram. Да, Јана. Така да, луѓе, таму гледате смешни видеа од нас, а на YouTube-ов влогови и сериозни видеа. И комедија нормално имат, во секој влог е комедија, ама се спремат и нешто за скоро, нешто многу добро. Дали ќе биде предобро? А за ова поскорото што ќе се спремит? Поблиску? Giveaway? Абре, не, ама не спомнувај. Не знам. А, добро. Дали ќе биде предобро? А од Нови Хоризонти се епизодата? Дечки, забрзо идит и епизода од Нови Хоризонти, идит и уште едно друго видео, мислам, проектче што ќе биде доста интересно. Значи, одиме да снимаме видео. Одлучивме да снимаме, така? TikTok, така? Спремни сме? Да. Одиме, дечки, да снимаме TikTok видео. И да, дечки, видеото за TikTok е снимано. Сега малку си имам некоја работа со објавувањето и нешто друго да сработам. И после одиме на следно прашање за Ана, односно следна контрола на денот, така да бидете спремни. Мислам, за мене е околу 30 сати на 40 минути работа, а за вас една секунда ќе почекате и одиме одма. на следната задача што ќе ми даде Јана, односно следната контрола на денот, ја прашам ова или ова, и да видиме што следно ќе се деси. Надвор ќе има невреме, најверојатно почна грми, така да нема излагање денеска. Планирав да ја прашам да излеземе да прошетаме или да останеме дома, така да најверојатно остануваме дома. Ако се смени времево, може да излеземе, ама најверојатно дома остануваме. Така да се гледаме после. Е па, дечки, сега да си свариме едно кафе, да се напиеме, ама мораме да ја прашаме Јана. Така да, Јано, дали да си направам кафе или да не си направам? Ајде, дечки, ќе бидам добар, така да, ајде. За гревото е денеска да не пијам нич. Тој, Јано, браво, бре, дечки, Јана била добра, значи ми дозволи да пијам кафе. А па ето, дечки, готово ми е и кафето. И тука се постират видео за TikTok. Така да си уживаме, си работиме кафенце и TikTok се исклучи. Не. Ето така. Тераме да го објавиме видеото на TikTok и можете да гледате на TikTok, ме следите, ако ме следите УФ Кико и таму имате доста интересни видеа, така да си го испиеме кафето и продолжуваме понатака. Дечки, мама и Јана излегуваат, имаат работа нешто надвор, така да сега прашањето за Јана е дали и ја одам со нив. Јано? Да. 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 Идам, значи, ми дозволуваш. Тоа е тоа. А прашањето е дали да идам вака како што сум сега, нормално патики, вака како што сум сега, или да се пресоблечам? Да се пресоблечеш. Зошто? Лошо ти стои. Пишете во коментар од 1 до 10 оценка за аутфитов домашен. Скиното парче на блузава. Ама, ова не е важно уопшто. Мојов српски е врв. Мојов српски е врв, дечки. Да. Српскиот ми е врв, мислам. Добро. Ако ме види некој Србин, како зборам, ќе ме убие. Значи, луди, ставите лајк и субскрајб. И српскиот од Јана не е ништо. Значи, дечки, да се пресоблечам и одиме. Како го кажам? Одиме. Кој да кажеш, Жамче? Слеј, одиме. Добро, вака. Одиме. Кој би? А, не, нема мускул. Одиме. Одиме. Дечки. Одиме. Е, така се кажа. Одиме. Со јак глас. Значи, дечки, времето, видете кој е облачно. Видете, видете. Али нема веза, ние одиме. И да, дечки, еве сме, излеговме надвор. Јана си кркат овде. Ја више се најадов, е изодов пред време. Требаше да ви снимаме као Јана да ми одбери што, чова, што да си купам за јадење, али више ми одбра пица и Јана зеде кифла со вишлено. Да, по хобби. Да, ама после пак ќе купиме, ќе ви снимаме како Јана ми избират, пошто пак сум гладен, ќе си купам уште нешто да јадам, ми се јадет, морам нешто да јадам пак, така да, дечки, тоа е тоа сега, после пак ќе ви снимаме нешто интересно ако правиме, а ако не па, тоа е тоа за надвор, можда дома уште нешто и да го завршуваме полека денов. Така е, но? Сега што да правиме? Ќе се шетаме. Добро. Дали да се напијам вода сега, кажи ми? Вода не ми даде, дечки. Не ми дозволи вода да се напијам. Важит, нема пијам вода, а? Реков, почнувам да бидам лоша од сега. Добро, дечки, нема пиење вода. Не пиеме вода денеска. Кога ќе те прашам следен пат пак, ќе ми дај вода, напијам. Добро, дечки, не пиеме сега вода, после. Сега сум пак гладен, пак одиме по јадење. Јано, избери што да купам. А сега не ти давам предлог, туку избери. Ако ќе видам таму, не знам што имат. Ама не можеме таму да снимаме. Па нема снимаме. Куче ќе покажиш. Јано, кажувај во видеото да слушнат, пошто затоа мораме да снимаме сега. Дечки, дали да му земам празна кифла? Се шалам, не, не, не. Не, не, се шалам. Пица од 60, она округлена. Немам пари. Добро, добро, важи. А за тебе ќе ти купиме геврек. Не можете. Ја сама си бирам. Зошто сама? Денеска му го уништуваме нему денот, а не мене. А утре да снимаме видео, правиме све што сакат Јана, пошто роден ден и славеникот мора да прави све што сака, така? Да снимаме такво видео? Не, нема да снимаме. Спремам нешто друго. Така да, дечки. Што? Ништо, дечки, ви кажа вас, али тоа е тоа, дечки. Одиме да си купиме. Кој кажа? Дечки, кажете ми, ве молам. Пишете во коментари. У ствари, не, не ви спомнав во ова видео. Во друго би спомнал, да, да. Дечки, објавено е? Објавено? Не. Ту бе. Така да, дечки, спремајте се за после 5 август, следи нешто интересно. Тоа е тоа сега. Одиме да си купиме јадење и ќе ви кажеме што купивме за јадење. Ќе си јадиме, да се најадиме. А после имаме уште нешто работа да купиме, ама нема снимаме, не, нема потреба, ама не ве интересираат вас тоа, пошто нема да ви биде забавно во аптека е работата. Нормално, и тоа е тоа. Фала ви за гледањето до тука. Се гледаме после јадењето. Мислам, дури е јадењето. Да. Чао, дечки. И дечки, си ги изјадовме пиците, Јана си јади, Јано, на здравје! Фала. Шо е ова? Шо е ова? Шо е ова? Пица од кај Сонја со кечап, мајонез. Дали си гладна? Но. Колку си гладна од 1 до 10? Милион. Дали сега јадиш пица? Да. На здравје. Фала. Колку е вкусна? 10 од 10. Дали е највкусна? Да. На цел свет? Да. Поубава од сите пици? Да. Дечки, сега да си се најадиме ние и да го завршиме видеово. Значи, дечки, еве ја Јана, има ти цедевита вамо. Фено него, гледајте, игнорирајте. Филџан од кафето што пиев овде работиве други. На здравје нека и сокот не ми даде сок, мене не ми купи. Само за неа си купи, со мои пари. Ми ги троши парите. Дечки, тој частеше сок. Е, па, дечки, сестрите за тоа служат, да ви трошат пари и да ви го контролираат денот. Јано, дали се најаде? Да, да, со два гриза. Се најаде? Но. Оти. Оти два. А ја што ќе јадам? Дај ми ја мене. Имаш овде. О, пица било ова. Ај, Јано, на здравје. Фала. Повели се викат. Повели. Што ме зумираш? Ме зумираш? Дечки, не видовте како светна надвор, али? Лицето ти е в камера цело. Така да, дечки, Јана да си се најади, битно. Еве ја пицата што ми рече Јана да ја купам од 60 денари. За тие што не знаете, а тие што сте од Брод, кои ќе се спомнит пица од 60, знаете што е работата. Али пица од 60 и тоа потос, дечки. Хао. Дали ставате потос тие што сте од Брод? Ја секогаш. Дечки, ја никогаш не сум стегнал потос, али нема ни потреба. Така да, дечки, мислам дека тоа е тоа за контролирањево на денов. Јано, дали да го одјавиме видеото или да продолжиме? Да го одјавиме. Дечки, шефот дозволи да го одјавиме видеото, така да фала ви што го гледавте ова видео. Ако ви се допадне, немојте да заборавите да ставите лајк и оценете во коментар. Ако не ви се допадна, ставете лајк. И во коментари тоа што сакаш да кажеш, Јана? Напишете дали бев добра или лоша со него. Мислам дека лоша, не ми даде вода да се напијам. Стварно не се напив, а се напив кога дојдов дома. Ако дојде дома го пушти. Ама надвор не ми пушти да се напијам вода. Вода не ми даде и добра била. Ми бранеше вода да се напијам. Што да направат друго? Subscribe. Зошто? Уште малце до 1000 giveaway. Тоа е тоа, дечки, наградите се тука. Бам. Ама, дечки, одиме на 1000 за да видите што се наградите. Хи-хи, пошто сега нормално не видовте. Одиме на 1000 да видиме што се наградите. Како што рече госпоѓа Јана, ставајте subscribe и лајк. Добро, тоа е тоа. Јано, одјави го видеово. Фала ви што го гледавте. Поздрав, се најубаво. И се гледаме. Се гледаме во наредно видео. Чао!